Доколку некој електричен уред во домакинството се расипал при прекин или недоволно испорачена електрична енергија, или доколку граѓанинот смета дека имал намалена испорака, ќе има право да бара обештетување. Ова се предвидува во новиот закон за енергетика, со кој земјава излегува на слободниот пазар на струја. Во случај доколку при планиран прекин, кој што го објавуваат, како што знаете во сите медиуми се објавуваат дека и трае повеќе од предвиденото, трае повеќе од 12 часа, тогаш секој потрошувач повторно ќе има право на стандарден надоместок на штетата, кој што ќе изнесува намалување на цената за користење на мрежата за 10%, доколку тој прекин бил до 12 часа, а доколку за секој наредни 20 часа, ќе се зголемува за дополнителни 10%. Регулаторна ќе бара од секој оператор на електродистрибутивниот систем да има посебна служба што ќе работи на оваа проблематика, а на одговорното лице ќе му се гарантира дека нема да го изгуби работното место доколку одлучи во корист на потрошувачот. Доколку операторите пак не се согласат со барањето на надоместна штета, ќе утврдува специјална комисија составена од 3 члена. Комисија која што се состои од еден представник од потрошувачот, еден представник од операторот и еден представник од вештаците од комората на вештаци. Потоа таа комисија, бидејќи се гарантира има еден од засегнатата страна, има еден од операторот на системот и има еден независен експерт, тоа е вештакот, ќе донесе одлука и ќе оцени колкаво треба да биде тоа обештетување. Дополнително и компаниите ќе имаат можност да бараат обештетување. Инаку од следната година стартува либерализацијата на пазарот на струја. На почетокот на следниот месец ќе се распише меѓународен тендер за избор на универзален снабдувач, а доколку процесот се пролонгира, дејноста и понатаму ќе ја врши досегашниот снабдувач. Регулатор наветува заштита на граѓаните од ценовни шокови.